Се уредува паркинг просторот на улицата Широк дол во населбата Автокоманда во Штип. Просторот меѓу стамбените згради ќе биде приспособен за паркирање на возилата на овдешните жители. Ова е по барање на граѓаните, се поставија павер елементи, а потоа паркингот ќе биде целосно осветлен. Во наредниот период ќе се работи и на двата влеза во населбата, посочи Јорданов. Моментално се работи на улицата Широк дол, на еден простор помеѓу стамбени згради, кој што како потреба од овдешните жители одлучивме да се уреди како паркинг површина. Моментално се поставува павер елементи, а веднаш потоа ќе се целосно осветли, соодветно сигнализира, за да користи за паркирање на возила на жителите од стамбените згради на улицата Широк дол. Во рамки на проектот за реконструкција и уредување на оваа улица се предвидени уште два влеза кои што во текот на наредните недели ќе бидат истретирани. Во меѓувреме се работи на промена на водоводната линија на улицата 4 јули во истата населба, а тенденција е реконструкција да има и на улицата Цвета Јованова. Со овие активности целосно ќе биде завршена и уредена штипска автокоманда. Населбата Автокоманда ќе биде заокружена со тоа што веќе се навлезени екипите на јавното претпријатие ИСАР за промена на водоводната линија на улица 4 јули. Штом се заврши промената на водоводната линија на оваа улица, која што е во рамки на населбата Автокоманда, ќе се асфалтира истата улица и она која што ќе ни остане како ненаправено или нешто кое што во иднина ќе се работи во рамки на населбата Автокоманда е улицата Цвета Јованова, која што ќе остане за во наредниот период и со тоа комплетно сите улици во рамки на населбата Автокоманда ќе бидат целосно реконструирани со промена на подземната инфраструктура, со третирање на тротоарски површини и со асфалтирање. Јорданов во оваа прилика истакна дека е задоволен од сработеното на терен во изминатиот период. Вели, за кратко време населбата доби сосем нов и поинаков лик.